Да, уште две недели напорни вежби му предстојат на 8-годишниот Ване Бошев од Неготино, затоа што на 6 август започнува со нов предизвик. После низата освоени врвови на Балканот, Ване продолжува со освојување на врвовите во Европа. На 6 август заминува во Австрија и Германија. Мој вечерашен соговорник е токму Ване Бошев и неговиот татко. Ване, добар ден. Кажи ми како вежбаше, како одеа подготовките и дали си веќе подготвен за искачување на врвовите во Германија и Австрија? Подготовките ми течеа лесно. Искачив неколку врва во Македонија, а повеќе се подготвув на вештачката капа во салата. Спремен ли си сега за Германија и Австрија? Очекуваш ли дека ќе биде лесно искачувањето? Па доколку временските услови бидат добро наклонети, ви ветувам дека ќе ги искачам трите врва без проблеми. Мој вечерашен соговорник е и господинот Ордан Чебошев, татко на Ване. Еве, кажете ни што очекувате, колку време се подготвуваше Ване за овој предизвик, веќе врвовите во Македонија се освоени, поголем дел и на Балканот. Кои се неговите најголеми успеси впрочем до сега? Ване се подготвуваше негде околу 6 месеци за овие 4 врва што ги качува сега во Австрија и Германија. Негови најголеми успеси се Мусала, златниот медал на Демиркапија Опен шо е, Триглав, Мангард и Мојструвка. Мангард е еден од најтешките врвови на Јулските Алпи. Колко е? Тој без проблем го помина, негде околу 2700 метра, ама од италијанска страна го качуваш. Така, колко е тешко е тоа да се подготви едно 8-годишно дете? Од каде љубовта на Ване, впрочем, кон планинарењето? Ване љубов се наследил од мене. Почна негде на 3 години си тргнав по мојот пат и така. Кога заминувате, колку се високи врвовите кои што овој пат ќе ги искачува, кои се врвовите во Австрија и Германија? Во Австрија е Глосглогривер, тој е 3666 метра. Доколку Ване го искачи, тој врв ќе биде најмладиот во Европа што му успеало тоа. И во Германија највисокиот врв Чукспиц и Алспиц. Ви благодарам за гостувањето во Дневникот, посакувам многу успеси и се разбирам да не израдувате со добри резултати. Најмладиот планинар во земјава, Ване Бошев, кој што досега има постигнато значени успеси, стипендист на Агенцијата за млади и спорт, веруваме дека ќе се врати со добри резултати и со лесно освоени врвови во Австрија и Германија.